Здраво на сите! Серијата интервјуи со пресвртовските кандидати во подкастот на Plus Info ја завршуваме со едно интервју со професорката Гордана Силјановска-Давкова. Како што знаете, таа е кандидат на ВМРО-ДПМН и според општото мислење, таа е фаворит на овие избори. Професорке, добре дојдовте во редакцијата на Plus Info. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Би сакал на почеток од нова интервју да проговориме малку за работа за која обичајано не би зборувале, но вие бевте изложени во текот на кампањата на она што се нарекува црна кампања, на непристојни напади. Ќе го прескокнам оној дел на мизогинијата, нели? Тоа е дел од фолклорот во нашата мачна нација. За жал. За жал, да. Но оно што и мене малку ме погодува и што малку ме збунува е нападите поврзани со вашата возраст. Да. Како ги доживувате тие напади? Како неосновани. Првата асоциација е дека во моментов во многу поголеми држави од нас, со многу поголема традиција во демократија, има кандидати кои се далеко постари од мене. Мислам на Соединетите Американски држави. Второ, истиве под наводници аргументи ги слушав и минатиот пат. Трето, тогаш бевте 5 години помлада се. Да, но видете, има една прекрасна емисија на BBC, се вика «Ние докторите, верувајте ни», «We doctors, believe us». Mm-hmm. И тие зборуваат, меѓу останатото, еве кога е возраста во прашање, за години, како бројки, и за реална старост или возраст. И за клучокот име, заснован на големи истражувања дека, дури и по 10 години или повеќе можете да изгледате помлади или постари од вистинската возраст заради водењето на добар или лош живот. Трето, секогаш јас некако се враќам на филозофијата и на умниот Платон, не велам дека сум филозофка, меѓутоа, знаете како тој вели дека е опасна ювенилизацијата во политиката и дека треба да владеат или треба да одлучуваат филозофите, а тие беа многу возрастни, возрастните и дури опишува зошто. Зошто имате зад себе искуство, имате знаење, имате поминато долг пат, не се занесувате од правење кариера и слично и така натаму. Впрочем, Бранко, од секогаш во науката за политичкиот систем и во уставното право уште останало она татко на нација, мајка на нација. Јас не чум слова за сестра на нација, брат на нација, а не за дете на нацијата. Значи, сите истражувања, не знам дали се или дедо на нацијата. Да, дедо на, баба на нацијата. Да. Значи, имаше минатиот месец, многу ми се допадна, еден надпис во Financial Times, баш врзан за американската актуелна ситуација, и кој за кого, кој вели дека мора, да, главно помладите луѓе велат дека треба помлади луѓе да бидат во политиката, средновечните и другите не, но дека апсолутно тоа не може да биде меродавно и предпоставувам, ако следите, јас го цитирав, значи, јас го цитирав, Реган го цитирав, се сеќавате, да, кога на противникот на неговата забна, да. Само онде, така. Кога му забележа на противникот, кој му рече многу сте возрастни, како ќе се справувате со предизвиците, тој му рече, знаете што, јас вашата младост и неискуство нема да ги искористам како аргумент против вас. Не мислам дека, како што велат другите, психофизички, па ако сакате и
емотивно мислам дека можам добро да се справам со оваа функција, а ако ми се случи нешто што ќе укаже на проблеми, веднаш ќе се заминам. Затоа може би јас велам дека е ред. Еден конзилиум лекарски може би, еден конзилиум, никако не еден сертификат да дават, туку еден лекарски конзилиум, еве, да не подведе нас, како при секое вработување, на едни, на детални прегледи од секаков вид. Не ни треба ни лекарски конзилиум, ни имавме една, ајде, не речам, ювенилна номенклатура во политиката. Скоро сите наши премиери беа ювенили или јуноши, млаѓани момци, нели? Да. Млади лавови. Млади лавови се сметаше за референца, колку што е помлад, толку подобар премиер, односно појака референца. Дури прва активност, прво занимање, прв ангажман, да, прва професија, прво вработување. Прво вработување им беше да премиерско. Да. Така што и видовме до кај стасавме после 30 години, не велам дека меѓу тие луѓе немаше интелигентни, имаше паметни. Ова меѓутоа, не знам, кажете ми што всушност, што има повеќе човек на вашите 71 година, не се лажам, од повеќе од моите 62, бидејќи јас знам што имам повеќе и помалку во споредба со некој на 50 години, например. Што прави разлика тие 10 години, последните 10 години направи ли некоја разлика во вашиот живот? Во погледите, зборам од аспект на вашата, на вашиот потенцијал, зрелост, спремност да бидете последните мајка на нацијата. Така. Последните години, особено овие последни 4 години, не велам 5 години, имаат многу важно место во мојот живот. Мојата теза беше дека, да бидам искрена, читајќи многу умни и аргументирани текстови врзани за овие 4 години и владењето, па и претходно, понатаму интелектуални дебати, размисли, дека сите треба да се замислиме, без оглед на возраста, што се случува со државава, каде одиме, и дека сите еден ден ќе бидеме прашани што сторивте, зошто не сторивте и слично. Го сметам за драгоцено искуството, бидејќи е директно поврзано за мојата животна вокација, за мојата професија, мислам на влегувањето во парламентот. Тврдам дека повеќе научив во овие 4 години тамо за поднаводници македонската парламентарна демократија од ошто од многу книги. Да, убаво велат британците дека парламентот е школа на демократијата и дека е тоа чест да станете пратеник во таа школа на демократијата, ама јас кога влегов видов дека големи проблеми имаме со школава, далеко е дека е од тоа школа на демократијата, ама и научив на вистина што е она што мора да се смени, што е она што не достига, и ученичка станав тамо. Не бев само професорка. И во поглед на процедурата како гаранција за добра одлука, и во поглед на бизарно пореметената рамнотежа на власт, рамнотежа на односи меѓу извршната и законодавната власт, секаде во светот извршната власт, екзекутивата доминира, меѓутоа во нашиот случај тоа е до степен на тотална превртеност, бидејќи претеничките прашања стануваат министерски прашања, наместо да би одговорат заради толеранцијата на председателот, спикерот би ги отстранил тие луѓе кога држат лекции и ги навредуваат претениците и така натаму. Јуришаат по скратена постапка, злоупотребувајќи го европското знаме, бидејќи не се работи за никаква хармонизација со Акито, туку се работи за легализација на лични и на олигархиски интереси.
до нелогичната изолација на жените од раководните тела во собранието или во делегациите, од три делегации, ако верувате, ни го вратија составот на преиспитување, зашто беше мачо состав, до неводење сметка за потреба од хармонија на приватниот живот со парламентарниот живот, до целосна доминација во предлагањето на законите, понатаму до немање никаква употреба на спреги и кочници од страна на председателот, да речеме, во однос на извршната власт, едно послушно однесување, така што мислам дека овие 4 години се драгоцено искуство во мојот живот. Видов дека тоа што го предавам го нема во македонската пракса и дека се потребни темелни измени. Ама не ги сметам за темелни измени предлозите, да речеме, за уставни промени од надвор. Повеќе од 2/3 од нашите уставни измени се октроирани, од надвор се диктирани. Туку сметам дека ни треба едно препрочитување, тоа и го пишувам во уставот, на уставот, ама од широка експертска група која ќе подготви решенија за функционална парламентарна демократија. Тоа го пишуваат овде као програма. Го пишувам, се срамам, Бранко. Што ја нема. Што ја нема. Да, нема. Што ја нема. Добре ве, ја гледаме. Да. Конечно, ја гледаме. Да. Некои решенија, еве, едно, сте ми се смејат сите. Парламентарните избори, кај на замислете, ги распишува председателот на собранието, а не председателот на државата. Такво решение нема никаде, од проста причина. А различни им се мандатите. Ако е распуштено собранието, како нелегитимен председател ке распишува избори? Или знаете за оние проблеми со владата, или со вонредната состојба? Така, да. Тоа се прашања за човековите слободи и права. Ние треба, значи, да најдеме, да го препрочитаме уставот, односто тие експертите, и точно да видиме каде треба да се интервенира, наместо само да менуваме устав. 36 амандмани за 30 години е европски рекорд. Добро, после ова завршена школа. Да, на, и затоа мислам на животот, така. Животот, веројатно вие како една председателка на државата, ке треба се навикнеме на таа придавка, председателка сите, бидејќи сме мачо култура и поглед на јазикот, за жал. Целосно сте. Да. И една од битните реформи за кои денеска се зборува на Западен Балкан е речникот. Значи, исчезнале или ги нема именките во женски род. Не дека ги нема, се може да биде во женски род. Природата е совршен креатор. Така е, така е, ама, така е. Ако ги нема на клучните функции, ја нема и именката, и мислам дека е добро навикнеме да го збогатиме македонски. Ке ве прашам малку подоцна тоа што се имате намера да менувате во уставот, бидеќи тоа ќе биде една од вашите, тоа е една од вашите уставни недлежности, вие може да предлагате. Точно, овластен предлагач на уставни уставот, да. Би сакал уште само да ве прашам, бидејќи еве сме пред крајот на кампањата. Така. Сигурно ве чека уште еден круг, вие ќе бидете, ќе водите после првиот круг, и ова е резултат на... Да не биде како кај Данте, али ги едно. Анкетите, да, во повеќе, во 9 круга да терате, нема да терате, толку не верувам. Како ја одржувате вашата физичка кондиција, вообичаено како сега во овие денови на кампањата, вежбате йога, може би како порано, танцувате како порано, или... Многу сакам. За жал, признавам, во оваа кампања имам повеќе посети, повеќе сум на терен, немам време за вежбање йога, ама имам моменти кога можам да се концентрирам. Тие ми се потребни. Го гледате, тоа не само еднаш, да, пред било кој говор, бидејќи јас не можам да читам, меѓутоа за секој настап јас имам неколку точки, тие си ги визуелизирам, си ги помнам и би треба концентрација, се разбира. Тоа оние кои вежбале йога
многу добро го знаат, да се исклучите од сите околу вас, да се посветите, да се фокусирате на проблемот и да го развиете. А околу танцот, немам време за тоа, ама неколку пати кога имало некој настан, да, тум се разбира, не можам да се воздржам, бидејќи мислам дека играта е најстарата синкретична уметност. Така многу е здрава и без оглед на возраста, така мислам е дека е здраво, убаво да се игра и не мислам дека е тоа срамно, како што велат некои за возрастните луѓе. Морам да ви прашам за едно видео кое се расшири на почетокот или дури пред почетокот на кампањата и кое требаше да биде хит во црната кампања против вас. А тоа е оно видео, сигурно сте го виделе, кај што вие им објаснувате, велите дека им објаснувате на вашите студенти дека сексот е многу интелектуална работа, дека ако немате в умот креација, дека ако не го сакате собственото тело, ако не сте креативни, ке бидете досадни и така натаму. И да бидам искрен, ме зачуди фактот што некои кампањите ги водат вообичаено млади луѓе, луѓе од PR тимовите, луѓе што би требало да имаат минимум познавања на општи познавања на од општа култура, што велат. Така. И ме зачуди како не слушале луѓето за поем сексуална интелигенција, за фактот дека сексуално интелигентните лица се повеќе уживаат во сексот, помалку имаат проблеми со сексуална дисфункционалност и така натаму. Како е можно тоа, до толку ли патиме од незнаење? Како е можно такво нешто да се злоупотреби? И го делам јас вашето прашање, навистина, како е тоа можно од млади луѓе кои имаат приговор на една жена како мене, што се вклучила во избори за председателка на државата, замислете, видите? Еросот е многу важен елемент. Како да не смеете да зборувате по тоа? Да, како да е забрането, како да е срамота да зборувате, пазите, возрастна, а млади се плашат да го кажат тоа. Еросот е многу важен во животот на сите луѓе и во филозофијата е многу важен. Сетете се на името на розата. Мене ме чуди, че не пишувале ни Аристотел, ни Платон само за политика и за држава. Пишувале и за љубов, пишувале и за ерос. Да им кажеме на помладите, освен филмот, значи, што гледала има и книга. А, така, Умберто Еко. Јас се обидувам, не чув дека некој новинар ги пишувал. Да. И јас ќе ви кажам зашто тоа го правам. Секогаш кога сум секогаш кога сум предавала, свесна дека не можете да задржите внимание 45 минути, сум се обидувала да направам драма како токму вака со примери, па и сум ги носела книгите. Ке донесам книга, ке кажам колку е цената, ке им подарам некогаш на најдобрите студенти книга. Тоа е пракса што ја тоа го правеше и мојата колешка почитувана Каролина Астерут. Да, Ристова Астерут. И не гледам тука проблемот. Не е во мене, во нифе. И честопати велам, видете, сексот е уметност. Сексот е креација. Колку повеќе знаете, колку повеќе умеете, толку ќе бидете креативни. Тоа не е гимнастика. Има врска со љубовта и еросот. Не зборувам јас за порнографија. Значи, зборувам за нешто што е дел од уметноста на живеењето. И веројатно сте чуле, еве и тоа го кажувам честопати, ако е политиката уметност на можното, бракот е уметност на неможното. Ама пробајте да бидете уметници. Значи, не гледам ништо спорно, а зошто го повторувам? Мислам дека таквиот говор е насочен против насилството врз жените, врз мажите, врз лицата со посебни потреби, каде што ќе видите дека се соочуваме и со сексуално злоставување.
И затоа јас се обидувам просветителски да делувам на младите луѓе. Да ги инспирирам, да учат, да креираат, да гледаат не на казнување на сексот, на повреда, туку на нешто умно, на нешто убаво, на нешто врзано со љубовта. И навистина ги жалам, да бидам искрена, оние кои мислат дека во моите тврдења има нешто чудно, нешто неприродно. Не, мислам дека тие се патриархални ликови, парохијални ликови, наместо да бидат модерни, постмодерни, партиципативни. Значи да заклучам, не е сексот сапун, ке се измиете и ке го фрлите. Не, тоа е игра во која резултатите можат да бидат изворедни. Кога се со љубов поврзани, има ли подобра креација од децата? Ви благодарам за овој одговор и во име на оние кои мислат дека сексот се уште умотно само на можното, нели? Благодарам. На неможното значи и љубовта. Да. Во се, ајде да се вратиме сега малку на она, на она што е ваша преокупација, експертиза, дел од вашата научна кариера. И ова што го загатнавме пред малку, а тоа е идеите за менување на уставот, денови ја слушаме разни идеи. Да. Вие во принцип негиравте дел од тие иницијативи. Јас критикував во некои мои колумни тие иницијативи, како промената на, например, на... Сум ве читала, знам. На менувањето на форматот на избор на, председателот на државата. Но би сакал да знам, со оглед на тоа дека ќе бидете овластен предлагач на уставни промени и знаејќи ве или познавајќи ве малку лично повеќе од што сум слушал од други луѓе, веројатно ќе бидете многу активни на тој план. Да. Што во принцип, кои се, кажете ми пет клучни работи што или три клучни работи што би сакале да ги промените во уставот? А во уставот многу работи, повеќе од пет. Би сменила во уставот. Тоа да преме нофот и овој крпен ваков. Е, тоа ви е важното. Значи, само еден устав може да споредам со нашиот. Швајцарскиот некогаш, кој во уставното право, цинично насторените професори го нарекуваа дека не е елегантен, зашто замислете во уставот пишуваше и како треба да се прави ракија. Во уставот имаше, значи, да, како треба да се прави, да, тоа, значи, ги решаваат проблеми кои се најактуелни во животот. И потоа, зошто не можеа да го сменат заради многу комплицираната постапка, но го сменија негде 99-та во 2000-та година и сега имаат пристоен устав. Имено, нашиот устав, кога го гледате од аспект на номотехниката, од уставната техника, е страшно нечитлив. За разлика од првиот, морам да кажам. Професорот Жак Кадар, професор по уставно право, рече дека тој, првиот устав, има проблеми, но дека е софистицирано четиво, читливо. Развиен е еден либерален концепт на устав, освен преамбулата, каде што може би е уставноправната меморија да ја образложите и така натаму. Но сега, во секој случај. Апсолутно. Но сега вие, кога гледате како се наредени членовите, особено тие измените, тоа е катастрофа. Франкенштајн устав и устав во чие менување учествувале луѓе кои не верувам дека многу знаат уставно право. Прочитајте ја преамбулата. Значи, преамбулата е еден, некаде половина од уставите во светот или помалку имаат преамбули, еден текст што е тече, уставна приказна, филозофијата на уставот, уставноправната историја, основните заложби и цели, патетични зборови, во многу устави се повикуваат на свето тројство, на Бог, на наследството и така натаму, и така натаму. Кај нас нема логика во речениците. И најсмешното, од што се срамам, кога менувате преамбула, вие велите,
преамбулата се менува и гласи целиот текст. Замислете, тие ја примениле уставноправната техника како во нормативниот текст. Па вика, после зборот тој и тој во преамбулата се менува и следи. Ела, па прочитајте. И што е најстрашно, првата измена на преамбулата ја следи во обичајната уставноправна техника. Другите, ама ништо од тоа. Што друго, денеска сите ги менуваат уставите или повеќето, иако во многу држави делот за слободите и правата, ја знаете традицијата вие на Француската декларација или на билот за правата во САД, не се дел од текстот. Кај нас, да, ние имаме една техника, каде што најмногу одредби и најважните одредби се оние за слободите и правата на човекот и граѓанинот. Ајде да го прочитаме насловот. Вели, слободи и права на граѓаните. Слободите и правата се на човекот. Не на граѓаните. Граѓанинот е нешто друго. Од овде, јас би сакала тука да внесеме промени. Во поглед на посебна заштита на детските права. Во поглед на заштитата на природата, ако сакате. Денеска е. Оти, вчера некаде зборував, Жан-Жак Русо го напиша обштествениот договор, ама Мишел Сера природниот договор, во кој што вели дека ако не ја заштитиме земјата како ентитет рамноправен со нас, себе не се штитиме. Значи, делот за слободите и правата треба да се препрочита, да се направи на поинаков начин. Да се осовремени. Да се осовремени. Да го следи текот, оти никогаш листата на слободите и правата не е довршена. Денеска, особено во поглед на еколошките права, ние имаме многу мали гаранции. Темелна вредност и на едно-две места. Имаме драматични климатски промени. А, тоа е. Тоа е најважното. Вториот дел. Јас веднаш би прифатила уставни измени, ако се однесуваат на односот на националното право кон европското право. Во поглед, ако сакате, на многу категории. Поделбата на власта, односите, стабилноста на институциите и така натаму, и така натаму. Немаме ние такви одредби во уставот. Значи, имаме нешто што е крајно невообичаено, да речеме. Познато е дека владата и парламентот секаде заедно живеат и заедно умират. Ние имаме само самораспуштање на парламент. Нема држава во која нема можност за распуштање на парламентот, дури и во Британија, со тоа што го заострија, наместо да е тоа само волја на премиерот, двотретинско мнозинство е потребно. Дури во Грција, ако не се лажам, председателот го менува, ја распушта владата. Да. Таму имаат и нешто друго што треба исто решение за бонус мандат. Да. Ние мораме да имаме некој решение за малцинска влада, бидејќи Бранко многу полегитимно е партијата со најмногу гласови да формира влада, еве со Рикстагот имаме со работка сите влади кај нив се малцински. Не учествуваат сите во владата, ама ја поддржуваат за да ја реализира тоа. Програмата. Победникот на изборите добива бонус, гратис, да речем, е грубо, гратус мандати, кои се чуваат за тоа, за победникот на изборите. Да, не треба, во Грција е тоа многу, меѓутоа има држави каде што е потребно многу помалку пратеници. И второво дека, вие се соочувате со реалноста од изборите, има партија на која и не достигаат неколку пратеници за да формира влада, нема проблем, таа ќе функционира како малцинска влада. Зошто е ова важно? Бидејќи во пропорционален изборен систем, го поголеми се шансите на помалите партии и на останатите да влезат во парламентот, одошто, да речеме, во мнозински систем. Тогаш тамо стабилноста е поголема, ама репрезентативноста не е. Ние сме мултиетничко, мултикултурно општество и јас сум за пропорционален изборен систем. Ама, колку повеќе партнери имате во коалицијата, толку поголема опасност за
невидлива одговорност и неконзистентно постапување, и ако сакате, нели... Политички кризи. Кризи и одговорност, уцени и слично. Значи, мислите дека некогаш... еден вакво решение со бонус би го стабилизирало? Или малцински влади да почеме да предпокуваме. И репрезентативност, така, и стабилност. И стабилност, да. Јас дори сум велела, бидејќи бинационалниот концепт е голема закана, дури и за таткото на консоцијативната демократија Арент Липхард, кој вели дека најмалку три сегменти треба да има во едно општество со подеднаква моќ, ако сакаме да функционира, и секаде се третира само како времено решение. Зашто иначе ќе ги забетонира поделбите, наместо да доведе до единство, напротив, ќе доведе до поделби. И затоа... Но и почитуван колега од Лајпциг, професорот Еден Шарчевич, уставно право предава, вели, ако Босна еден ден не добие еден нормален пристоен устав во кој ќе се почитуваат колективните права, но граница за нив ќе бидат индивидуалните права, никогаш нема да биде правна држава. И јас тоа го повторувам. Значи, треба да ги почитуваме ние малцинските права, но јас го споменав Русо. Договорот е меѓу граѓаните. Значи, индивидуалните права се гаранција, гаранција дека ќе почитуваме стручност, компетентност, знаење, дека најдобрите ќе дојдат на најдоброто место, бидејќи без здрав костур на државата, администрација, државна, јавна, во управни одбори, не може државата да функционира. Така. Тие најумните ќе си одат во со... на западот. Е сега, нели ние прозападните? Како тоа да не ги превземеме овие решенија? Ја спомена владата околу доделувањето на мандатот. Рокови треба да се среди све. Друго исто така, во сферата на локалната самоуправа. Во сферата, ако сакате, на најмногу можеби на надлежностите, да речеме, на уставното судство. Има држави големи, со голема демократска традиција, каде уставните судови го имаат последниот збор за изборните нерегуларности, например. Тие ги оценуваат и меѓународните договори. Уставниот, ние немаме закон за уставен суд, затоа што во уставот напишале погрешно дека организацијата и функционирањето ќе се уредат со деловник. Ама дали е организација избор на судијеве, да прашам во Уставен суд? Не, тоа е материјално прашање. Дали е организација, какво дејство ќе има одлуката? Дали од сега натамо или поништувачко дејство? Нема начин, например, да поднесам уставна тужба пред Уставниот суд за ако некој ме цензурира. Бидејќи немаме закон за борба против цензура. Така? И, ама има во уставот член 16. Така, пишува. Така. И како е, по кој закон, каде да тужам? Нема, не знам, нема механизам. Не знам по кој метод, ама сигурно не е по некој уставно правен метод. Тамо се наброени само заштита на 4 слободи и права. Дури имавме една примена, тотално погрешна во уставниот суд, се помеша на место пасивно избирачко право со формирање на политички партии. Значи, нам ни треба уставен суд како германскиот, кој ќе ги штити слободите и правата на човекот и граѓанинот. Нашиот е тука, тотално неактивен. Значи, мораме да создадеме, понатамо, автентичното толкување на законите, Бранко. Имаме студија на Венецијанска комисија, во која се бара од државите кои настанаа по распадот на комунизмот, да го тргнат од регулативата, да ја тргнат надлежноста на собранието на парламентот да дава автентично толкување. Зашто која е логиката овој парламент да дава автентично толкување, што мислел парламентот во 1991 година, кога донел некој закон? Така, тоа е неговиот. Значи, тоа треба да е надлежност на уставниот суд, на чуварот на уставниот суд. Оти што прават сега? Сегашната состојба преко автентично толкување ја трансформираат во норма во уставот и така си реализираат некои... Во ново толкување. Ново руво на стариот, значи ново руво на нешто што е старо. Понатаму, немаме закон за вонредна состојба.
Nema ustnog. Ama imame zakon za krizna sostojba, a ustavot ne poznava kriza. Nemame odredbi so koji točno ke se definira nadležnosta na predsedatelot okolo odlukata za vanredna sostojba, koga ne može da se sostane parlamentot. Uredbite so zakonska sila. Znači, deneska nije imame sostojba v ustavnoto pravo na tranzicija na normi. Da rečeme borbata so terorizmot i tako natamo. Nam ni treba eden sovremen evropski ustav, standardni rešenja se razbira. Ne velam deka ne treba da imame, bideki ritko koji ustav ima odredbi za zaštita na pravata na zajednicite i malcinstvote, jaz go smetam toa za dobro rešenje i za toa različno to što ke go dademe nije vo vrednostite na EU, no на рамковниот договор се повикува. Како вели? Унитарна држава, нема така, нема територијални решенија за прашања што се врзани за политички и што е најважното, граѓанска држава со почитување на правата на заедници. Мене да ве прашам тука, да одиме на две-три најгорливи прашања. Значи, функционална треба да ја направиме веразбирам, Македонија веразбирам, држава. Веразбирам, има многу работа од ова што го зборувате, очигледно, ако дојдете вие... Работата треба да биде на експерти, како така. Што има во Франција. Оливија Диамело и неговата експертска група. И не треба да председава со Уставната комисија председателот на Собранието. Или е експерт, или од опозиција. Ама треба да ги оставиме ние луѓето. Во мојот мандат, ниту еднаш не се состана Уставната комисија. Замислете. Вие рековте Стево Пендаровски нема да го ставате во... Та, треба да биде. Комисија. И така. Во Уставната комисија не, да. Но би го ставила во Советот за безбедност, от и вака цел живот се бави со тие дилеми. Ги разбират работи, да. Ворет, сакал ме прашам, спомнавте дека една од најголемите слабости на Уставот е преамбулата, а имаме сме под притисок да ги внесеме бугарите на оној список на делови од народи, ја употребам точната пресизна формулација од преамбулата, да ги додадеме и бугарите. И сега, бидеќи велите, ако добро разбирам дека на преамбулата и е потребен еден комплетен реврајтинг, односно, просто се напише нова преамбула. Иначе, тоа е правилото на кое ги учиме студентите е нов устав, нова преамбула. Зошто тоа е, веќе реков, метафизиката, духот, Карл Шмит вика, на уставот, ево преамбулата. Непознат феномен е, Бранко, да се менува преамбула. Не знам по колку пати, имаше ридки случаи. Индискиот, Врховниот суд, кај нив може да ги оценува амандманите, рече дека е неуставна, времето на Индира Ганди, тоа смешно, додавање на демократска и социјална држава. Не, вели, иако има различни толкувања, не мора тоа да е оригиналистичкото тогаш дека само тоа се мислело. Меѓутоа непознат феномене. Хрватското да, но Хрватска што направи? Ги додаде на она што го имаше, ама основното е национална држава на хрватскиот народ и така натаму. Формулацијата од нашиот прв устав. Така, значи, нова преамбула. И бугариве каде сега? Епа сега ќе ви кажам јас, бугариве каде сега? Што за бугариве? Молот? Бугари се ушли у Софија работа, не ли? Добро, не. Вие всушност или граѓаните има можност да го чујат мојот став за ова прашање, кога беа на дневен ред, нели, уставните амандмани во она недовршена фаза комисијата, пленарната седница, јас да бев таа што зборуваше за што мислам за уставните измени и зошто сум против ваквите уставни измени. Многу работи мора да се имаат во предвид. Прво, ние имаме збор други. Значи, тоа е, нема точка тука. Незавршено нешто. Во Конвенцијата за заштита на правата на малцинствата, тоа е документот кој што сите треба да го почитуваат, бидејќи нема држава без малцинства, значи,
Тамо има два критериуми кога зборуваме за малцинства. Едниот е автоктоноста, долга вековна автоктоност, другиот е бројот. Значи, значителен број, например, кој што е различен во различни држави. Да речеме, предпоставувам, вие може би граѓаните не знаат, ама во Финска 5% за Шведска. Тоа е резултат на нивните историски односи, бидејќи била нели Финска со векови, не само тоа, со векови била дел од Шведска и бил, дела. Понатаму Финска се нашла на една погрешна страна во Втората светска војна. Значи тоа се све специфични решенија. Околности. Јас тргнувам од ова други. Значи, бугарското малцинство, автоктонос ако барате, нема да ја најдете. Нема да ја најдете. Пописи сме имали, уставни решенија сме имали и така натаму. Ако барате бројка значителна, нема да ја најдете. Но што е најважно кај нас, што го забележа Венецијанската комисија по повод законот за употреба, за законот за употреба на јазиците, ко пишува тоа. Стандардите, ние имаме цел дел во Уставот, цел дел, членови, неколку, и амандман на членот 48, што се однесуваат на суштината на правата на заедниците. Од право на употреба на јазикот, до образование, до, како се вика, медиуми, се е тоа набројено што е непознат феномен во многу устави. Значи, суштински тие се заштитени. Кога се споменуваат другите, и тука има разлика, бидам искрена. Словенија, како вика, еве да ви кажам, словенечкиот устав, значи, исто имаат, нека е Словенија држава на словенечкиот народ и на италијанската и угарската заедница и на други. Е, сега, да, добро е што ваква реагирате. Има роми таму е кутна. А, не само роми, босанци, хрвати, Срби. И така натамо, да, Срби, и така натамо. И на прашањето два пот, други се подведени. А зошто овие две? Заради автохтоноста. Тоа е објаснувањето. Има и логика, бидејќи има. Еве кажувам, делови кои се... Хрватска национална држава, број, ги стави точно и сите со кои живееле хрватите 50 години, така, ама повторно има и други. Али да се сетиме како беше решението Хрватско во претходниот устав. Држава на хрватите и на србите и имаше заслужбен јазик дека е српско-хрватскиот. Тоа си е дел од правото на самоопределување, дел од суверенитетот, како ќе го уреди во Уставот, и тоа си го направила по своје. Јас кога зборувам за бугарите, имам, значи чувте веројатно, или ние имавме и различни излезни решенија. Како еве, штом се бројат други, кога, да не заборавам, кога зборуваме за евреите во Македонија, автоктоноста е неспорна. Автоктоноста е неспорна. А сегашната бројка незначителна, ама извинете, затоа сите треба да се срамат, бидејќи помножете колку би било... Речи се нема држава, кешко нема, кешко би била спорна. Тоа е, значи, кога се во прашање другите, црногорците, хрватите, така? Бевме дел во зенечка држава. А, тоа е и второ, односот кон нас. Значи, мазохизам е вие, некој вели, не постоите. Што правиме со турбеши? Што правиме со... А, не постоите. Секогаш ќе има значи место. Ние сме египтјани, викате така. Готово крај. Пазете, ама овде сега дел од египетскиот народ. И тоа ќе има импликации. Ама еве сега да им укажам само на граѓаните на едно нешто. Ние сме единствена држава која во Уставот гарантира контактите, грижата за диаспората, сите велат, надвор не е важно дали некој доаѓа од Грција или доаѓа од некоја друга, тоа е грчка диаспора, така и стоја со албанската диаспора. Ние ќе ги штитиме, ќе се грижиме за правата на диаспорите. Така е со преспанскиот договор. Диаспорите, деловите, пишува од албанскиот народ, од сите наброени, сега и од бугарскиот народ. И сега да ве упатам ја во Канада и во
Австралија или каде, значи ние кого ќе го штитиме тамо? Бугарската диаспора која директно ја негира исто така постоењето го негира на Македонија, на македонскиот народ и така натаму. Значи ние мораме, да, мала држава сме, нема проблем. Меѓутоа Бугарија е една од ретките пак држави кои дури во на антидискриминаторна клаузула не споменува етничка и верска припадност, пишуване без национ, без оглед на националната припадност. Меѓутоа има тело во Бугарија за заштита на овај малцинството. Само македонец нема таму. Турци, објаснете има. Ми, значи има ром? Ром има. Да. Има, во тоа тело има. И сега има пресуди. 16 пресуди. Има пописи, Бранко. Во пописите бројките се да ги споменувам. 178.000 училишта, од првите. Театар, училишта, весници, учители од овде, од ЛСС, сеќавам на Милчин го истакнува. Како е тогаш, објаснете ми вие, каква е тогаш логиката низ призма на членот 8 на договорот за ЕУ кој вели дека ќе потикнува ЕУ договори со соседите врз реципрочна основа. Дека нема да се меша во правата. Зборот ми е, има различни начини. Низ интерпретација може. Си разговараат комисиите, така? Нека си продолжа да се разговара. Ама ако ЕУ вели дека во низините темелни вредности и принципи е почитување на национален идентитет, на културен идентитет, тука што не смее да биде основ за вето. Има суд, суд има во Луксембург, кој што ги штити уставните одредби на ЕУ. И сега вели, велат дека, леле, ова било нормативен илузионизам. Па не е нормативен илузионизам, на суд се оди, значи битката е за нормата да се спроведува во праксата, значи за реализаме. Зборот ми е, баравме одложно дејство, бидејќи го внесоа неколку пати во нашиот устав одложното дејство. Од првите уставни измени во уставниот закон, па до последниот преспанскиот дека откако тој ке стапи во сила ке стапат и оние одредби од амандманите, ако се сеќавате долу. Ништо не се прифаќа. Тогаш, значи, имаме проблем со фундаменталните вредности и принципи на ЕУ. Вие имате. Ние како значи, Македонија... Значи, Бугарите под други се заштитени. Така е, ве разбирам. Ние како Македонија имаме проблем, а вие имате поголем проблем од сите ние другите. Така е. Бидејќи, реално, во дел од Европската Унија и пак реално ќе речам, во незиниот помоќен дел е фрлена една стигма точно врз, прво, врз партијата која предлага за председателка ВМРО ДПМН, а потоа и врз целиот македонски народ, така, дека е антиевропски настроен, затоа што не го прифаќа ова блицкрик решение што се предложи. Пишите бугари, ставите запирка, пишите бугари, ставите точка. Да. Значи, дека е антиевропска партија, и антиевропски народ. Молчи и слушај, Джозеф Вајлер, професорот да, од Харвард. Да. И ова, дополнително ова на ова се налепува наративот, штом сте вие, ние и сите македонци антиевропски, мора да сме и проруски, бидејќи има, тој е сега клучиот наратив, еден се прави еден поларизирање на, така, на луѓето, на светот, на интелектуалците, на новинарите, на политичарите, на обичните луѓе, на пекари, апотекари, на сите, или сте за исток, или сте за запад, нешто како 48 година отплика, така, за информирао да, и против информирао. Или за време на студената војна, Бранко. Така е, за време на макартизмот и така да, и макартизмот, да, така. Е, сега, вие ке имате задача да се справите, да ја трнете некакова стигма, бидејќи и уставно ке имате надлежност да ја представувате нацијата. Како ќе успеете? Ова е страшна работа. Ова е јас страшна... веќе во голема степен сум успеала. Мојата кариера не е на истокот. Мојата кариера е на запад. Во Страсбур, во Венеција, во Светското Сдружение за Уставно право. Книгите се на Палгрейв, Макмилан, на Илеван, на Ратлич,
na New York Scholarly Publications, člin sum na odbori naučni koji se... Zborim na časopise, zove publikacije, da, to sve impact faktor. Ataka na zapadu, znači, sakam da kažem, moj život je tamo. Kakva je ta antijevropska država? Vaša od tema, koja site studenti najdobri oda tamo, na zapad. Na zapad oda tamo se go gledat i dninata. Ama oda tamo zaradi toa, zaradi standardite evropski. A begat od ovde zaradi toa što nivgi nema. Kakva je ta antijevropska kandidatka za koja, ajde otvorite da vidite koji kogo podržava. Nisam ja deka je antijevropijanka Doris Pak ili Rosalija Biro, predsedateljkata, ili Eve Sega, znači organizacijata na želite i međunarodnata na IPP i taka natamo. Hristijansko demokratska unija. Toa se mokini. Izbori da tije se i Sega na vlast ke bidat, pretpostavljam i pak. Objasnite mi Sega, komu ke mu veruvat tije poveke? Na лидерите на партиите, на партиите, на кандидатите, кои не се никаде во ниту една партиска фамилија, ниту, ајде нека ми каже некој, во која да, точно е социјалдемократите се, точно е дека либералите се, точно е дека доме, ама другиве партии во која групација ќе бидат? Бидејќи ние, кога ќе одиме во ЕУ, треба да седнеме во некоја фамилија во Европскиот парламент. Сега се ближат избори. Исто така во парламентарното собрание, кога дискутираме, треба да се дискутира, велат од тие партии, тие се тамо, таква кариера прават. Значи, мислам дека е тоа една вештачка поделба, нелогична поделба, поделба што ништо не значи, бидејќи ако некој смета дека со повторување постојано дека сте за ЕУ, а си во некоја локална, регионална партија за која никој во ЕУ не чул, или ако немаш никаква кариера на ЕУ и никој не те знае, тогаш имаш проблем. Кому ќе веруваат повеќе? Вам, некои ваши колеги, новинари кои знаат за вас, затоа што во мрежите, во комуникациите, во секоја држава има некои имиња што значат нешто. Истото е и во мојата професија. Згоре не заборавајте зошто јас реков дека ми е извонредна политички блок моето членување во парламентот овие 4 години. Ние соработуваме со парламентите. Мене дојде да ме подржува пратеничка. И тоа не било која од Рикстагот шведски председателка на, значи, собранието на ОПСЕ, Маргарет Седерфелд. Ќе најте ли соговорник, се извинам што прекинувам, ќе најте ли соговорник и некој што ќе ве разбере во Бугарија, например? Да, јас намерно ги штитам моите колеги, но еве јас и дури и реков дека нема да одам ја по светот во првите средби ако станам председателка, туку во регион. Тоа ми е најважното. Видете, јас сум завршила средно училиште во Георги Димитров. Низ нашиот дом поминале многу бугарски деца, средношколци. Јас сум објавила книга колективна со неколку колеги, со чувен професор Георги Карасимеонов, политиколог. Рецензент на мојот учебник по уставно право покрај еден словенец и французин е бугарски професор. Јас сум била 8 години со чувениот професор Танче во Венецијанската комисија, сум се дружела. Се сеќавате, јас добив едно прекрасно писмо кое не можам да го објавам од господинот Пламен Тотев после мојата дискусија во парламентот, дека се згреа, ни ги згреа срцето човек кој вели дека ужива во преведувањето од македонски на бугарски и од бугарски на македонски на млади автори, бугарски и македонски, и дека одвај чека да се смени власта за да можеме ние неслучајно живееме. Видете, ние имаме толку сличности со бугарскиот народ. Јас никогаш не верувам. Дури со мој... Во Грција? Видете, јас сум барем
20 godini su kolega, mnogo poznat profesor, dvajica od Atinski od univerzitet, jedni od Sotiropolos, jedni od Klipas, za koji znam deka me počituva. Kažete mi sigavo tije kontakti. Ja se mislim deka sepak nije od naukata, ima me nekakvo vlijanje i ne prašuvati bo međunarodnite organizaciji. Ja samo mislim deka treba da stavi me krajevo Makedonija na slučajni luke koji se našle na mnogo visoki poziciji. Rezultati te se pogubni, pogubni, bideki se obkružuvat so slični njim. Во секоја професија, ама особено во моментот во политиката, се потребни промени. Луѓе со дипломија на вистински. Луѓе со статус не само дома, туку и надвор. Луѓе со дигнитет и интегритет почитувани. Тогаш мислам дека ќе има шанса за компромис, за диалог, за консензус, пред да се оди било каде, тоа е една од нашите најголеми грешки. Не може вие да одите надвор без да сте постигнале дома консензус, па да научиме нешто од соседите, од Грција. Така да кажете, имаме многу поголеми шанси ако opinion makerите станат и policy makeri. Апсолутно. Тоа, оти... Значи, што е најважно? Нешто ви кажат, немаме ние израз во македонскиот јазик, не ако туркаме само политикс. Туку полиси. А полиси, политиките, мора да бидат, може да бидат какви? Рационални. За рационални треба знаење. Имате цел, имате институции, имате актери, евалуација. Така? И цело време контрола на јавноста, новинарска и останатата. Имате инкременталистички модел на креирање политики, тоа значи да се адаптирате на промените секогаш, бидејќи е неможно, неможно денеска рационално. Ама ние знаете што го имаме само третиот модел кој е најпогубен. Гаснење пожари. Значи, не може републиката да ти бие во пламен во сите институции. Дали знаете дека сега сме ние исто така во кризна состојба? Законот за кризна состојба вели 30 дена, ама кажува во каквов амбиент. Нашите си гласаат за 6 месеци. Избори во кризна состојба е добра работа, оти тогаш може тендери во 4 очи, нема јавност. Како мислите, нешто сум пропуштил во кризна состојба, официално да, одлука донесена? Да, да, на секој 6 месеци, сега последната до септември прогласија. Ги подсетив, бе молам, прочитајте го членот 31. А зошто, која логиката, што? Е, па за нефе, све кри. Мислам дека е кризно-кризно. Може и, не, тие се најважни, тоа сакам да заклучам. Кога сте вие континуирано фактор на криза, вие сте во длабоко криза, тогаш вие креирате вештачки кризна состојба. Разбирам за време на ковидот, разбирам за време на проблемите со границата. Тогаш е феро, кер, ако се луѓето во криза, не, тогаш е феро. Ама незаконски е бранко. Да. Дури и во редната состојба може само 30 дена и треба нова и нова одлука. Погодете зошто? Заради заканата од хибридизација, од авторитарен систем, од тоталитарни елементи. Кризата тоа го овозможува. Оти кризата е лакмус за демократското здравје на државата и на нацијата. Затоа се потребни промени. Кога веќе зборуваме за криза, би сакал да ве прашам за една состојба која мене лично ме загрижува, веројатно и повеќе други луѓе. Многу разговаравме и на ова место, во ова наше... А имаме Совет за безбедност, заборавив да кажам, кој што треба за време на криза да реагира. А нигде во нема? Нема. Па нема криза. Нема безбедностни закани велат, ама има кризни состојба. Е, тука сакав да ве прашам. Значи, разговаравме поприлично со... и формално и неформално, официално тука во наше импровизирано студио, со господин Бујар Османи. Има едно сценарио кое веќе е јавно, да, не е ни тајно, туку да. Веќе е јавно. Симулирано. Дури симулирано, доживеавме симулација да видиме како ќе изгледа Македонија ако
се доведе во ситуација Бујар Османи да стане председател на државата. Во симулацијата реално е проценето дека не може да стане по пат на непоследни општи избори, така, како сега, така. Па затоа беше избран во симулацијата од парламентот, ага, што идеја на Дуј. Така. Е, сега, ајде тоа некако да го разбереме, тоа е концептуална идеја на Дуј. Легитимна? Е легитимна, да не ја коментираме позадината, но потоа се избра во таа симулација председател на Собрание, пак албанец, председател на влада останува Тала Джафери, повторно албанец, ниједен македонец. Сега може би да е тоа порак упатена кон албанците, наратив кој треба да им донесе не знам што, не знам, гласови од националистите или оние што се, не знам, запалени. Меѓутоа, тоа е порака генерална и до Македонија, бидејќи... Ама и до меѓународната заедница. Да, страшна е ситуацијата. И до ЕУ на која се повикуваат. Тоа мене ми наликува на... Србите го имаат израз, не можам да го предам, призивање, довикување, тоа е може би вистинскиот... Да, довикување на криза, на емогетничка криза. Па потоа се сетив на сите оние најави, делот Османи самиот, дека ако ова не биде вака, ќе се доведеме во ситуација на меѓуетничка криза, меѓуетничка криза, која ќе се спомне кај нас меѓуетничка криза, се поврзува со безбедносна криза. И сега ве прашувам вас, ако се доведеме, не дај Боже, во ситуација, после изборите, да биде предизвикана на некој начин, има такви планови, политичка криза која ќе стане меѓуетничка, а то потоа и безбедносна, а вие успеете во меѓувреме, бидејќи ги имате добри шанси за тоа да станете председателка на Македонија, што ќе правите вие, како ќе реагирате во случај на безбедносна криза, вие сте меѓу другото, како председателка и врховен командант на вооружените сили, на армијата, вие сте во ситуација раководите со Агенцијата за разузнавање, погласувате вонредна состојба или го водите тој комитет ваш за вонредна состојба, што би правеле во таква ситуација? Прво, добро е што кај нас вонредна состојба се прогласува само во услови на епидемија или некоја природна катастрофа. Нема основ, значи, за прогласување на вонредна состојба, како што не убедува едно време некои луѓе заради вакви безбедносни дилеми. Јас искрено се надевам дека е ова во, кажано, во функција на прибирање на гласови и во страст, бидејќи нема пострастна состојба од па иако сакате по нерационална состојба понекогаш од периодот на кампањата за избори и победата. Оно што предлагачеве на сценариово треба да го знаат, прво и крајно невообичаено сум видела ја симулации, одлично симулации на студенти на различни ситуации, студент, средношколци изморедно се однесуваа како партии, како влада, како парламент, среде парламентот, дури и подобро од многу пратеници, тоа го прифаќам. Но оваа симулација во моментов, имате право, не е случајна. Не е случајна. Меѓутоа, прво не ми е јасно. Јас мислам дека, без оглед дали е некој албанец, турчин, ром, влас и така натаму, исто така знае дека е ова мултиетничко, мултикултурно општество, исто така знае каков е односот меѓу граѓаните, па ако сакате дека во втората половина на 18-тиот и 19-тиот век сите го искористиле порано или подоцна правото на самоопределување и формирање на национални држави, па исто така и македонските. Македонската, далеко од тоа дека јас во моментов сметам дека тоа е не, ја затоа повикувам граѓанска држава, кога велам јас нација, мислам на демос, на збир на граѓаните, а не на етносите, оти тоа е предграѓански концепт. Како сталешките собранија некогаш. Така. Значи, предграѓански, не е граѓански концепт. Нацијата, политичка заедница е. Но, мислам дека пак овие симулатори и актери треба
да се сетат дека можеби неслучајно стигна писмото на Мија, така беше, на Дуња Мијатович, ако се сеќавате. Мислам дека тоа не беше упатено само до состојбите кај нас, иако до премиерот беше испратено, нели? Како известно предупредување дека нема да дозволи, дека е неевропски ликови кои што биле вклучени во настаните на распаѓањето на Југославија, ама не како луѓе кои убедувале, туку и кои посегнале по сила, дека ќе им биде дозволено повторно на Балкано да прават вакви, да посегаат по вакви активности. Тоа е прво. Второ, за Западен Балкан, кога зборуваме и она што го слушаме како критика од надвор и она што ни го советуваат, е стабилни институции, значи несилни поединци. Ова веќе станува, мене ме плаши, како некој култ, кон некој личности. Тоа е опасно. Понатамо не води напред, бидејќи воопшто не личи на европските состојби и има, што рековте вие, призвук или лик, или наликува, може би тоа наликува на своевидна закана, а мислам дека во изборите, како што знаете, и заканите, па и да се софистицирани, не се дозволени. Треба да препрочитаат што сугерира комисијата, Венецијанската комисија за нашиот изборен законник, пет пати, во пет извештаи, дека треба да се тргне, да се преиспита прагот од 40% во вториот круг, бидејќи е нелогичен. Бидејќи кога имате вие, тоа го викат французите, балотажа, во вториот круг од двајцата најдобри, еден од нив треба да биде избран. Тоа е првото. Второто, на вистина вие да зборувате за дискриминација, да сме поминале ние заради под наводници можа имало, апсолутно имало дискриминација во периодот до 2001 година. Меѓутоа јас сум рекла, касус бели не може да биде тоа. Тоа не може да биде причина за војна. Од проста причина што сите најважни документи, особено Обединетите нации, како била дека причина за посегање по сила можат да бидат само неподносливи, unbearable, неподносливи услови на живот и владење. Знаете што значи неподнослив услов на живот и владење? Значи, такво ништо немало. Мировни решенија тогаш треба да бидат. Ова сега, ако вие сте против дискриминација, мене ми личи на тиранија на малцинство, призивање што велите вие. Не треба да има тиранија на мнозинството, но пострашно велат сите и во теоријата и во практиката од тиранија на мнозинството е тиранијата на малцинството. Ова е да се нема осет за амбиентот, мултикултурен амбиент и мислам дека е, не знам, некој бермудски триаголни предлага и е крајно неодговорно од некој што се себе се именува како европски председател. Во Европа вакво нешто нема симулација да направите однапред на промени. Тоа пред избори. Не. Прашањето може да го стави господинот Османи во програмата, слободно може да го стави. За него може да се дискутира, да се дебатира со аргументи за и против. Меѓутоа, ваков начин, преку симулација, всушност, да креирате намера, мислам дека ниту е мировен концепт, ниту е демократски концепт, ниту е државнички концепт, а најмалку е европски концепт. Што би правела тоа што правам, јас ке делувам, реков, како надпартиски човек, тоа го покажав дека е можно и во парламентот, да гласам, да ги представувам граѓаните и да гласам по собствено уверување. Никогаш да не предлагам амандмани, да не дискутирам ад хобинем, туку со предлози за промена, со аргументи,
кои не само што извираат од нашиот устав, туку извираат и на компаративната пракса, таа европската, и се вградени во многу решенија. Ова однес понатаму, тоа е тоа. Второ, секогаш да градам, да се обидам да градам консензус, ќе се обратам веројатно прво пред собранието, да кажам, еве што слушаме, јас би сакала, бидејќи пред било кој да донесе некоја одлука, зашто е извршна власт, политика креира собранието, дури и надворешна политика, тоа ни председателот нас не го знае, ниту го знае господинот Бујар Османи, че тие се извршители. Политиката се креира во собранието. Ја затоа во програмата и во настапите велам, каде е председателот во Националниот совет за евроинтеграција? Каде е председателот во Комисијата за европски прашања? Лисабонскиот договор, поинаку се вика и договор за парламентите, за улогата на парламентите и во интеграцијата и така натаму. И имаше дебати во кои јас кажав дека погрешен би е концептот за двајца луѓе политичари во како главни преговарачи. Треба да имате барем еден експерт. Имаме ние експерти. Имаат и тие. Имаме ли навистина? Тилев преку Малинка, преку Кацарска, има експерти. Значи, што е потребно? Да градат институционална меморија, не од почеток, како е политичар, ќе се смени власта, ајде нови двајца. Ке не дадат ли такви луѓе место во вашиот кабинет? Си тврдам, значи, мојот кабинет ќе биде синоним за стручност и компетентност, се разбира и со почитување на правичната и соодветна застапеност. Јас така делувам и на мојот факултет. Јас така делувам секаде. Немам јас проблем со тоа. Значи, тоа може да биде еве еден модел, еден пример, бидејќи кога е нешто мало, видливо е. Видливо е. А на посебен акцент ќе ставам, морам да кажам, на ранливите категории. Тие се најнезаштитените. Морам да станат видливи ранливите категории. По било која основ, разлика. Видливи. За да се идентификуваме, да сватиме дека е логично и тие да бидат овде. Ние зборуваме, Бранко, за правична и соодветна застапеност. Ама има уште една темелна вредност во уставот. Хуманизам и солидарност. Зошто оваа да биде најважната, кога е темелна вредност? И кај темелните вредности што се греши? Не може темелна вредност директно да примените. Не, оти тоа е метафизика. Тоа е вредност. Владење на право, слободи и права, хуманизам и солидарност. Закон треба да имаме, ама законот мора да води сметка и за тоа, еве што на што се повикуваат рамковниот, тамо вели, покрај стручноста и компетентноста ќе се води сметка покрај. Значи, не може да е единствениот критериум припадност по било кој основ. Не може да е. Оти тогаш, каде ја дислоцирате моќта? Од институциите во некои патрони, во некои султани, така ги нарекувам јас, тоа се тие. Во тој случај ние имаме опасност, бидејќи тие постапуваат дискреционо. Значи, многу треба да внимава некој, што се вика европски председател. И кога носи некои одлуки сам, и кога се изјаснува за предлози сам, процедурата е гаранција за демократијата. Тука да и, треба да има, да чуете, никој не ве овластил сам. И апсолутните монарси имале совет. Совет имале од критичари. И апсолутните монарси. Така. Значи, не може ние таков модел да промовираме. Туку треба да го зауздаме и да го надминуваме, да станеме нормална демократија со поделена власт, со стриги кочници, со јавност, со судство независно што ќе функционира врз основа на стручност и компетентност, со компетитивно образование, да си ја преиспитаме мрежата на универзитети, факултети. Оти тука има политика, замислете, наместо да има наука. Оти тогаш ќе фрламе парите во ветар, да ги слушаме вашите критики, да не ви лепиме етикети.
Кога ве слушам вака, сваќам дека сте со намера прилично обилно да го користите своето уставно право. Да, сите уставни права. И човечко право, во крајна линија, да говорите, да иницирате за се, буквално за се. За тоа зашто сум надлежна по уставот. Да се обратам не еднаш, туку повеќе пати. Да, некогаш да се повикам на интересите на ранливите категории, некогаш пред ветото да укажам дека молам да постигнеме согласност со аргументи во градење на меѓународна политика, да не одам надвор без тој што е креаторот на меѓународната политика, собранието, да развиеме дебата, опозиција, власт, ама институционално, со владата предходно да се консултирам. Кај законите да укажам дека... Актуелниот председател Пендаровски, кога патем речено го поканив да учествува во овој серијал, за жал, после три барања не добив одговор од неговиот кабинет, иако ми беше најавено дека ќе добија, му дадов дури предност да бира пред вас термин за разговор. Така, но добро, тоа е нивна одлука. Сакам да кажам, тој ме изненади, една од работите кои ме изненади, кој побара самиот да го ограничи своето право на аболиција, за да не донесува одлуки за премилување, односно за прекин на кривичен прогон пред правосилна судска пресуда, и со тоа практично аболицијата изгуби смисла, бидејќи е иста како амнестијата, а за амнестијата, нели, друг ја донесува надлежност. Вие имате намера да се откажувате од некакви вакви надлежности уставни кои стојат на располагање, да не се мешате во својата работа. Еве ќе ви кажам, уставот не случајно го гарантира правото на помилување. И тоа е секогаш лично. И кога посегаат монарсите некогаш и денеска председателите и во парламентарните, и во полупредседателските, и во председателските системи, не се води и сметка, не е најважно, да, правото е многу важно исто така. Меѓутоа, тоа е една кочница на судството. Бидејќи право има, има правда, има етика и така натаму, има милост и слично. Значи, не случајно е кај председателот и секогаш за секоја личност сите овие поединечно критериуми се ценат. Па не случајно кај сите председатели исто така има комисија за помилување. Јас не мислам дека е добро целосно помилувањето да се лоцира во Министерството за правда, кое соработува, се разбира, со органите од судството. Зошто? Па, министерот по дефиниција, по статус, е партиски човек. Многу по партиски човек може да биде одошто председател. Така е, така е. Ке се согласите дека има еден, како го нарекуваат англичаните, сплитинг систем, така може е да гласате на избори за една партија, ама кога е личност кандидат, да се поделите од различни причини и да гласате и за... Така е, нас министерот отворен кажува дека мене ми е шеф, шефот на партијата, ви е премиерот. А, така. Не, ни крие тоа. А, така, така тоа. Значи, тогаш има голема опасност од партизација. Точно е дека во комисијата, во Министерството за правда, има луѓе од областа на правото, ама имало и луѓе кои апсолутно не соодветствувале на профилот на правник, па сме имале и сами многу дебати. Дали некои помилувања биле во ред, дали не се откривале, значи јас мислам дека не случајно и со право правите разлика меѓу она што е амнестија со закон за определена категорија на обвините или за определени дела и она што е лично, ама не лично врзано за перцепцијата на председателот, туку врзано за перцепцијата на врвни правници, па и представници од невладин сектор и така натаму. Јас не знам дали уште е председателка, мислам дека не е, председателката на Хелсиншкиот комитет на комисијата Уранија Поповска. Уранија Поповска кај председателот, меѓутоа паметам мои колеги врвни познавачи од областта на казненото право, од другите права, седели, ја мислам дека не е ова добро решение да се развластите, впрочем, уставот
не случајно ја вклучил и оваа надлежност. Само еден пример од американската политика. Никсон, човек кој многумине го смета за најуспешниот американски претседател после Втората светска војна, нели? Така. Ја завршува војната во Виетнам, ја отвара Кина, го почнува детато со Русија. Не знам дали знаете, така и го градираат оти во Америка, има анкети меѓу студентите на политички науки за председателите, дали се проактивни, дали се неактивни, дали се успешни, неуспешни, проблематични и во правост. И човекот паѓа на тестот, нели, паѓа на Вотергейт аферата, одстапува, но неговиот наследник, мислам дека е Джералд Форд во прашање, го аболира, го прекинува секаков кривичен прогон без образложение. Значи, не ни чувствува потреба да образложи зошто. Во науката, е мое право и крај, вели. И има зошто. Во науката е образложено тоа, во науката е образложено дека се работи за председател на САД, дека е тоа зборува за нацијата. Пред кралот Господ. Апсолутно сте во право, да. Значи, еве, тоа е председателски систем, да, тамо тоа има и друга димензија, но јас зборувам дека и во ваков систем каков што е нашиот, оваа глава на извршната власт е добро да биде своја глава. Значи, не наведната под премиерот, бидејќи во спротивно нема потреба од неа. Значи, добро е да мислат две глави и не случајно во овој, ако тоа се прифати, тогаш самиот председател вели дека, па и така, да не кажам, најсилната власт извршната, па што ако неа превземе и оваа функција, некој министер за правда. Не заборавајте дека министрите за правда почесто се менуваат, односно министрите од председателите. Да, за сега. Замислете ја таа ситуација во однос оти што прават министри, за жал, во овој мандат, бидејќи ја не знам колку министри имаше за здравство, за образование, па и за правда. И вие ќе водите политика рационална или инкременталистичка? Не. Што правите? Или посегате по инструментот на вработување, на победникот му припаѓа пленот, или пак по вакви некои решенија. И кога сум јас цинична и гневна, се изнасмеа еден представник на американската администрација, му велам, се плашам да не треба да не ни се случи нешто што вам би се случи. Еден случај со американски председател Гарфилд, кој што беше убиен од незадоволен член на партијата, оти не добил заслужно место во администрацијата, кога тие ќе речат крај на спојл системот, на победникот му прибаѓа пленот. Се знае кој ќе влегува, Јејл, Харвард, Колумбија, универзитетите. Само тогаш почна Пендлтон, ек се вика 10% дека може би може да бидат со некакво политичко педигре, ама така администрацијата ја зајакна. Значи, сакам да кажам, поголема е опасноста од употреба, од злоупотреба, од непочитување на правото, ама и правдата, кога некој во Министерството за правда ќе го прави тоа во однос на председателот. Впрочем, ние имаме закон кој треба добро да се препрочита, каде што има постапка, не е, значи, веднаш пред... Оти има, има бранко држави каде што тоа си е указ на председателот, има, нема никаква предходна постапка. Знаете зашто исти? Оти тоа е крајниот поглед на сите, ево, оној кој што е, не велам јас дека се согласувам со терминот татко на нација, мајка на нација, дека ќе има разбирање и за личноста на обвинетиот, за личноста, за семејството, за условите во кои живеел и така натаму. Не само да го чита словото на законот. Знаете зашто е битно? Затоа што, во ред, ние имаме проблем во државата. Зашто инсистирам на ова прашање? И на тоа председател, сушност, да,
да го сочува тоа право и да го практикува. Јас председател Пендаровски го повикав јавно во коментар да ја абулира Гордена... Да, Гордена, да, да, бе, прочитав. Ете, тоа е тоа. Поранешната мислика за внатрешни работи. И тие го изигнорира или објасни дека тоа е во некоја процедура. Два месеци потоа ја слободи судот. Што го кошташе човекот да го направи тоа како акт? Еве само на милост. Ама тоа прла сенка на него? Бидејќи вие дури и му препорачавте, што се случи тоа што се случи, тој со нечинење исто така на некој начин изгубил дел од легитимитетот. Зошто мислам дека треба да дојде време на знаење? Јас не барам од било кој председател се да знае. Меѓутоа во теоријата на правото, во филозофијата на правото, овој проблем е третиран. Је ли неко третира? И се нарекува, значи, зона на правдата. Не на правото, на правдата. Така, така. Која мора некој друг да ја покрие. Овие брзо основа на тоа предлогот од институцијата, од судијата и така натамо. Ама председателот и нешто друго. Оти тогаш председателот има можност, еве, да чуе гласови, совети и така натамо. Не е тоа врзано директно за правото и за постапката. Ама тој има еден инструмент со кој што ќе покаже дека сите се за него еднакви и кога, како што рековте ние, Никсон ќе го направи тоа, па германците не престанаа да го почитуваат Кол после тоа што му се случи. Така, се сеќавате? Така. Ама што треба ние да научиме? Ние велиме дека имаме проблем со корупција, правниот систем не функционира, и сите, нема партија, нема политичар кои во овие избори не се колне, дека ќе го реши проблемот на корупцијата, корупција. Некој ќе града затвори плюс и така натаму. Не се решава така корупцијата. Некој ќе прави ова. И ја, како да кажам, на сите сакам да им дам кредит, меѓутоа сум сигурен дека долго време и после избори ние ќе се случуваме со големи проблеми. Ке имам уште корупција, ке имаме уште проблеми во обвинителството. Ама не сме да расте, гледајте ние, ние имаме, значи, растечка и... Сакам да кажам, убаво би било да знаеме дека имаме една институција, макар тоа била фокусирана во еден човек, шеф на жалата, каде што во ситуација на, не дај Боже, на криза, на идеално обществото, ама се случил некаков распад, некаква грешка, ке има некаде некој што ќе побара правда и ќе добие, како да кажам, непосредно. Директно, бидејќи ни системот, многу луѓе не добиваат правда. Тоа ќе го зајакне духот на владењето на правото, ама единството. Апсолутно. Некој треба на тоа, како човек, лично. Значи, настрана да остане и ни над таа политика. Јас очекувам вие да бидете тоа. Сигурни бидете. Сигурни бидете. Јас и на факултет сум го правила тоа. Јас сум го правела тоа и во собрание и ќе го правам. И тоа е нашата функција на луѓето од науката. Малку просветителство и реформи. Како реков јас пред вратата, зошто сте овде па да бидам субверзивна? Пред вратата на собранието. Да. И бев. И ми се допаѓа мене кога лидерот на партијата на многу собири вели не се согласуваме секогаш. Еве, следете и вечер. Не се согласуваме секогаш. Ама, кога се аргументи во прашање, не можам, а на тоа да не обрнам внимание. Значи, немате намера, ако добро разбирам, да бидете она што се вели обично англиска кралица во нашиот систем, односно да се развластите, да седнете во вилата на водно. Не. И да... Не. Чувате кучиње, мачиње, така натаму. Немам намера, ке ги бо... Те чуле, сигурно имам намера да ги вратам на родните канцеларии. Не мислам дека е тоа лоша работа. Ете, тоа е американското искуство, драгоцено. Знаете колку книги, студии се напишани. Што значат народните канцеларии за американските граѓани? Да одат некаде на едно место да се пожалат, да предложат, да прашаат, да добијат одговор, да им бидат препратени на вистинското место, тоа создава комуникација. Комуникација. Не мислам апсолутно да бидам извршител. Не, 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 не.
ne, ne. To kažu sam nepotrebna. Ako se sluči do takvo nešto, si podnesam ostavka ili, evo kažu vam, ako takvo nesoglasovanje, ama nema da podnesam ostavka, bidete sigurni. Ili nije ti stale... vi pobarali. Ne, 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 ovo sakam da kažem, da, ako sakam da rećam, zato je dobro predsjedatelo da se bira od Kragjanita. Zašto ne, baš ovo zvuči da rečete nekomu, izvinete, mene suverenitet, vašiot suverenitet izvira od pratenicite. Ne je direkten, ama mojot suverenitet izvira od Grgjanite. Da, ti je me, jas... nisam odgovaram. A tako, nim im odgovaram. Ako ukršam ustavot, povelete, pokrenete impeachment. Ama inako, jas te obranam ustavot, a i suverenitetot, i vladenje to na pravo to, videjki, zato sam stanova predsjedatelka. V ovakvi razgovori na krajot, ušte to sam dolžen da ve prašam, така ги учам, ги учев и аз моите студенти. Знам, сум ве гледала по ходниците, знам. Да праша и прашаат луѓето, своите соговорници, да не сакале нешто да кажат, а тие заборавиле да ги прашаат. Може не аз заборавив нешто да ве прашам, што е вас важно, или евентуално да ве поканам да упатите на порака до избирачите, еве преку нашиот медиум ние не сме можеби најважниот, најгласниот, најгласниот медиум. Голем проблем имам кога треба на избирачите директно да им се обраќам, што можам јас да кажам дека избирачкото право не само во активно, во туку и пасивно, тоа е многу важно политичко право. Знам дека абстиненцијата расте бидејќи па дури антиполитиката, но мислам дека има моменти. Таков е овој момент, ми се чини, кога ние само зборуваме за евроинтеграција, ја користиме како алиби за корупција и за криминал, толерирање, тоа е од авион видливо, од Брисел се гледа, да кажам, и од Вашингтон се гледа, еве, да си го искористат избирачкото право, најголемиот број држави немаат задолжително избирачко право, ние сме меѓу нив, да постапат, но еве сега јас ги замолувам да излезат, да гласаат за оној за кој што мислат дека навистина може да посегне по реформи, какви што нам не се нужни, бидејќи евроинтеграцијата или Европа дома се гради, а не сокачување по, не знам, слушам секој ден возови, последен момент и така натамо. Значи, да си го искористат избирачкото право, да си го направат правиот избор. Јас верувам дека она што го пишувам во програмата, она што го зборувам пред вас и во јавноста, ќе го остварам. Мене ми останува да се придружам кон овај апел. 24 април и 8 мај се двата дена во следните 4, во вашиот случај 5 години, кога граѓаните ќе имаат можност да гласаат и непосредно да владеат со државата, и убаво било да го искористат тоа право, бидејќи потоа некои други ќе владеат во нивно име, а тие бидат кои ќе бидат тие луѓе, и добро е да направат сите добар избор, сами избор, да размислат така, мирно, спокојно. Вас ви посакувам успешна кампања, витешка кампања до крајот на до изборниот мол пред вториот изборен круг. Сметам дека вие сте сигурен кандидат за вториот изборен круг на очекувано во дечката позиција, но кампањата ќе потрае. Јас би сакал да биде борбата витешка, силна, мокна, интересна, во крајна линија, мотивирачка за граѓаните да го потребат своето право на глас. Ви благодарам што не удостоивте со вашето присуство. И почитувани гледачи, тоа е она што ние, како Плюс Инфо, во овој формат, во нашите подкасти, можевме да сториме во насока на подобро представување на програмите на претставителските кандидати. 6 од 7-те го искористија своето право, јас на сите ми се благодарам уште еднаш, посебно на господјата Давкова, која најде време во овие денови непосредно пред
пред крајот на кампањата, да, кога веројатно е најтензично, најнервозно. Потрошивме сат и нешто за овој разговор, па следниот пат ќе се видиме во некоја следна прилика, може би во вилата на Водно или некаде на друго место, на факултет, може би, каде ви е позгодно. Благодарам уште една за овој разговор. И јас ви благодарам што ми овозможите плюс информации да им дадеме на граѓаните, предпоставувам дека ќе им бидат потребни, драгоци. Тоа се, довидување до следниот подкаст.